Стопанската комора на Македонија заедно со Регионалната комора Кичево потпишаа меморандум за соработка со општината Кичево со поддршка на градоначалникот господинот Фатмир Дехари. За прв пат е оваа институционализација на соработката која што е преточена во меморандум кој што опфаќа повеќе глави, меѓутоа од обостран интерес е размената на искуства, организирање на заедничките настани кои што во иднина ќе ги правиме со локалната самоуправа и секако искористување, односно заедничкото учество на бизнис заедницата и локалната самоуправа во голем број на проекти од европските фондови. Она што е особено значајно, а во насока на размената на информации и размена на барањата од бизнис заедницата, но и обратно од локалната самоуправа, кое што е предвидено во меморандумот за соработка, е формирање на економскиот совет, односно во рамките на постоечкиот економски совет да се вклучи претставник или претставници, зависно од договорените две страни, на бизнис заедницата, која што е составена преку Регионалната комора Кичево, и обратно во локалната самоуправа да има, значи, во управниот одбор на Регионалната комора Кичево претставник од локалната самоуправа, кој што на лице место ќе ги слуша проблемите со кои што се соочува бизнис заедницата. Ние преку Регионалната комора Кичево денеска на оваа бизнис средба која што имавме заедно со градоначалникот, ги слушнавме голем број од барањата на стопанствениците и исто така се договоривме после официјализирање на оваа соработка, доколку има дополнителни барања, заедно поддршката од локалната самоуправа и бизнис заедницата да бидат преточени како барања и да бидат доставени до релевантните институции. Значи, уште еднаш сакам да потенцирам, често пати се потпишуваат договори, често пати имаат големи идеи, но и често пати тие само остануваат на хартија. Јас сакам овој пат, овој потпишан меморандум, овој договор, да се спроведува и ние заеднички со Стопанската комора тука во Кичево да сме еден сериозен фактор, заеднички да постапуваме во наредните недели, месеци и години, да ја зајакнуваме нашата соработка, но тоа што е најбитно, да ја зајакнуваме нашата локална економија. Знаете дека се соочуваме со голем број на невработеност во нашиот град и се надевам дека овој меморандум и нашиот претставник кој ќе биде во форумот сега што се договоривме, да се еден сериозен фактор кон поттикнување на странски инвестиции, внатрешни инвеститори тука во нашиот град и нашата локална економија што побрзо да се подигне и да имаме, значи, нови отворени работни места. Сега се знае веќе, Кичево има две индустриски зони, индустриската зона локална, значи Иван и Дол, и индустриската технолошка зона со која менаџира влада. Се надевам дека као партнери сега ќе бидеме сериозни и кон обраќање до сериозните институции као што е владата и другите меѓународни економски фактори што се тука во Македонија, но и во регионот. Ви благодарам. Со денешниот меморандум само ја официјализираме и ја продлабочуваме таа соработка. Се надеваме дека и понатаму ќе имаме заедничка соработка со успех, односно ќе ги поттикнеме стопанствениците подобро да размислуваат за развој на нивното стопанство, односно ширење во нивните бизниси. Исто така, заеднички, како заедничка спрега помеѓу општината и стопанствениците, една поддршка која што поддршка ќе биде взаемно, со взаемен благодет. Односно, и стопанствениците ќе осетат поддршката на општината, како пред се во индустриската зона која што е дел од општината, каде што стопанствениците веќе на денешната средба побараа, ако е можно нешто да се помогне како што се во индустриските зони ТИРС, односно индустриските зони кои се дел од владата.